За три дена основниот суд во Штип преку стечениот судија Емил Пилатов треба да донесе одлука со која ќе се знае едината на акционерското друштво Баргала. Денешното трето рочиште во последните 15 дена беше можеби и пресудно во овој случај, откако синдикатот ги достави извештаите за платите на вработените. Доставивме нови докази од Управата за јавни приходи и од Државниот трудов инспекторат. Управата за јавни приходи кажува дека образецот МОПН не представува доказ за исплатени плати, туку напротив, решенијата кои ги издал Државниот трудов инспекторат се доказ за исплатени плати. Во наведениот случај, АД Баргала со решенија од Државниот трудов инспекторат му е укажано дека платите не му се исплатени согласно закон, тоест дека се исплатени под минималната плата. Бидејќи не се исплатени и нема можност да се исплатат тие плати, бидејќи како што знаеме сметката е блокирана над 700 дена, и нема више на кој начин да бидат исплатени, е неопходна стечајна постапка. Стечајниот судија исто така ќе ни извести дека за три дена ќе донесе одлуката. Со ова, двете страни, престечајниот управник Пепи Панев од една и работниците преку синдикатот од друга страна, ги комплетираа своите докази кои го испишаа предметот од цели 200 страници. Комплексниот предмет ќе го анализираме во наредните неколку дена, пошто најдоцна до среда, во писмена форма на странките ќе им биде доставена мојата одлука. Изјави за телевизија Стар стечениот судија Емил Пилатов. Во меѓувреме, синдикатот е револтиран на престечениот управник Пепи Панев и тврди дека тој свесно не ги доставил клучните аргументи од Управата за јавни приходи на штета на работниците. Денеска поднесов ми втора кривична пријава до стечениот управник, бидејќи во извештајот од УЈП, он ги крија наводите каде што кажува Управата за јавни приходи, дека му доставиле извештај за работењето на АД Баргала, а тој истиот извештај кој го изготвуваше за престечената постапка, никаде не го спомна тој извештај од Управата за јавни приходи, дури не се ни обрати до незе како фактор кој треба да докаже дали навистина платите се исплатени законски. Денешното трето поред рочиште повторно беше придружувано од засегнатите работници кои се надеваат на пресуда во нивна полза и компензација на нивниот труд. Дека ќе ми ни здравство, ни пари, ништо. Јас сум сама. Која треба е тоа да ми спуде? Нека онедот, нека видат дека треба, што треба, што може да биде поскор. Значи, веќе на рабо на сиромашнијата сме. Дејќе ме преку леп погача, туку или технолошки да не пријаве под заводот за вработување, да остворуваме некое право и да си имаме социјална здравствена помош.